На улицата Плачковица се поставува нова водоводна мрежа. Старите дотрајни цевки со мал профил се заменуваат со нови. Проблемите со недоволниот притисок и недостигот на вода во оваа градска зона над автобуската станица се надминуваат во погоден период пред реконструкцијата на улицата. Се работи на поставување на главната мрежа на Плачковица во должина од околу 300 метри. Индивидуалните преклучоци се изведени до тротоарот. Старата водоводна линија се уште е во функција, така што потрошувачите не се изложени на прекин на водоснабдувањето. Се очекува новата водоводна линија да профункционира за една седмица, информира од комуналното јавно предпријатие Водовод. Плачковица е една од седомте улици за реконструкција според програмата за уредување на градежно земјиште за 2020 година. Градежните работи се одвиваат и на четврта. Градежни работи се одвиваат и на улицата 4-та Македонска бригада, а за реконструкција се планирани и два крака на улицата Маршал Тито и Линденска Коста Рацини 9 мај. До крајот на 2020 година ќе се реконструираат и улиците Раде Кратовче на потокот од плоштата Добов Чалукот и Гошо Викентиев кај Колор. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарески неодамна најави дека Светска банка го одобри првиот тендер за реализација на проектот за изградба и санација на локални улици и патишта во општините, вреден вкупно 70 милиони евра. Во тие рамки деновиве ќе биде распишана јавна набавка за рехабилитација на левиот крак на улицата Тодосија Паунов на потекот од Агенцијата за вработување до кружниот тек кај полицијата. Градежните работи ќе опфатат и реконструкција на тротоарот на овој потек.